Господин Янев, Община Охрид во рамките на својата хуманна акција за помош на ранливите категории пред новогодишно се решивте нова ипотек на ранливите категории на град Охрид да им пружите баре малку еден на помладата популација еден миг добро задоволство со задоволение на годишните пакетчина. Кажете ми, ова би е долгорочен план околу социјалната политика која води Община Охрид. Нешто повеќе на таа тема ќе го? Так, значи денешниот ден е продолжение на минатите години. Вие знаете дека секој година градоначалникот на Општината Охрид, господинот Никола Бакрачевски и локалната самоуправа со него заедно организираат свечен предновогодишен ручек за децата и нивните родители од ранливата категорија на граѓани на Општината Охрид. Ово е еден мал гест, мал чин со кој што Општината сака на некој начин да покаже дека се мисли на овие луѓе, не само се разбира за нова година, него и за секојдневното живење би рекол. Големи се напорите кои што локалната самоуправа и градоначалникот ги прават нормално во насока на подобрување на социјалниот живот на ова и на другите ранливи категории на граѓани во Општината Охрид. Во таа насока јас можам да споменам значи неколку работи, почнувајќи значи од делот на еве од првото од новороденчето 5000 денари, значи секој за секое новороденче, понатаму во делот на бесплатната едукација за сите оние кои што се привуваат на бесплатните курсиви, понатаму делот од социјалните стипендии, стипендиите за талентирани ученици од Општината Охрид. Оваа година произлезе иницијативата за сите оние кои би рекол не се толку талентирани, меѓутоа се социјални случаи, а сакаат понатаму да продолжат со својата едукација и дел од критериумите, значи за наредните стипендии кои што ќе се одвојуваат да бидат дел и од тоа. Паралелно и со развој значи на можностите кои што Општината Охрид мора и треба да ги даде во насока на развивање на можностите за вработување. Таа насока ни е дадена нормално преку најавите за еве последните две компании кои што најавена, ќе кажам, значи кои што се најавија за ТИРС зоната во Струга и та едната компанија е ОДВ Електроник и втората компанија е компанијата Костел, по која што се најавува за вработување од околу 2 до 2.500 луѓе во наредниот период од 2 до 3 години. Јас се надевам дека и знам дека сигурно дека огромен дел од овие најави ќе се оствара значи во наредните години, меѓутоа тоа е процес кој што не може брзо да се реши. Полека, но сигурно мораме да ги убедиме странските инвеститори дека имаме што да понудиме, како да го понудиме и каде да го понудиме. Значи стабилна држава се сметува на која води грижа за социјалната политика за ранливите категории. Тоа е стабилна држава, дефиниција на стабилна држава, која има стабилна, да речеме, социјална политика. Вие во изминатиот период на повеќе набрати со одлука на општина, на Советот на Општина Охрид, дел од ранливата категорија и ослободивте од давачките, од дел од давачките према јавните предпријатија кои се под ваша надлежност, донировте дрва за огрев за ранливите категории. Исто така имаше на хумана акција кај што беше вклучена фирмата Милкуска, донира и шпоредена дрва со ваша нормално со работки со Центар за социјална работа. Ова е некоја трета. Дали нешто да дочекувам и за Божич за ранливата категорија? Јас благодарам што ме подсетивте. Едноставно не можам да седам на сите овие иницијативи. Значи, за Божик доаѓаат овие, би рекол, секој годишни активности поврзани со и околу ваквите акции. Значи, ќе се има концесија, на концесијата повторно некои стотина деца ќе излезат околу новогодишната елка. Веројатно, ќе има и други акции поврзани со и околу. Значи, периодот од денес па до Водици и после Водици ќе биде период во кој што голем број на вакви... Ајде, речеме, денес како педагог, не престе педагог. Ја имате советник функцијата и замени градоначалник на Охрид. Пред овие дечина се сеќаат и секако среќен што на миг барем ќе заборават на она што ги тишти нивното секојдневие. Да, цел живот јас се обидувам тоа да го направам. Значи, прво како педагог од приватен образовен училишен центар, мислам дека јас лично им го дадов примерот дека не треба да
да не бидат храбри, напротив, треба да бидат храбри секој на свој начин да се борат за својата иднина, и иднината е тука на сите нас. Значи еден или двојца луѓе не може тоа да го направат. Овој ден е резултат на тоа, денешниот ден сигурно ќе видиме многу насмевки, сигурно ќе видиме насмевките ќе бидат и на лицата на децата, меѓутоа и на лицата на родителите. Сигурно нас ако ништо друго еден период ќе направи, ако ништо друго малку посреќни и позадоволни, меѓутоа ова е една коцка од целиот мозаик кој што се нарекува среќа. Дали господине Јанев ќе повикаме бизнис заедницата во конечно се вклучи кон решавање, да речеме, на тие барем на еден ден на тие социјални нивни проблеми на ранливата категорија, бидејќи факт е дека бизнис заедницата во Охрид не е доста за таа наколку тие, да речеме, хумани акции, помош и така натака. Јас еден дел ќе се согласам со вас, еден дел нема да се согласам со вас, затоа што еве и ова акција и ваквите акции се резултат на бизнис заедницата. За жал или за среќа, многу луѓе не сакат да бидат експонирани. Даваат несебишно, без притисок, без ова, веруваат во тоа. Според мене периодот што помине е период во кој што тие почнаат да веруваат дека она што се даде ќе се даде на онаа ралива категорија на граѓани. Значи еве јас лично сум 20 повеќе 20 години во градот Охрид, значи се дружам со многу луѓе, прекрасни луѓе кои што несебишно сакаат да поможат во градот. Е сега апелот за помош го даваат и помошта се разбира го даваат на еден или на друг начин. Кој како ќе биде разбран, не знам, меѓутоа гледајќи ги приликите секогаш се разбрани. Може би времето што треба да помине е подолго или пократно. Така да ги поздравувам. Ја поздравувам бизнис заедницата, благодарам за се она што го прават. Би сакал уште појавно, поструктурно, појако и да веруваат дека сите ние обичните граѓани и необичните граѓани, значи кои што сме поврзани со среќата и развојот на Охрид, сме заинтересирани на Охрид да му биде поубо. Повторно за среќата на нас и за нашите поколенија. Благодарам господ Јанев, нека новогодишна честитка за нашите гледачи. Јас благодарам на вас, значи што ги следите сите овие акции, што ги потенцирате и убавите работи. Во дел учествувате сега? Така, во огромен дел, еве, јавно ќе кажам, во огромен дел учествувате. Би посакал и на сите овие присутни, на сите мои сограѓани, на сите големи и мали на смевката, ако може да ја подржат малку повеќе на нивните лица и да веруваат, ако не на зборовите, барем на оно што се работи. Се работи доста, може би не се гледа, меѓутоа се работи доста, резултатот од работата мора да излезе. Како ја гледате 2014 и 2015 ќе ја искористиме, али е сосема кратко? 2014 ја гледам како подготовка за 2015 година. 2015 година е времето во кое што оваа локална мора и ќе покаже што правила во минатите две години. Јас ова гледам како припремени, многу дупки треба и треба да се затворат за да се отворат многу позиции во кои што ние треба и мораме да се покажем. Благодарам. Благодарам и јас.